Убеден сум дека на референдумот ќе постигнеме консензус исто како во 1991 година, кога граѓаните гласаа за независна Македонија. Изјави премиерот Зоран Заев на денешната најава за почетокот на референдумската кампања. Повторно ги повика Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМН на 30 септември да излезат на гласање. Вели дека силно верува оти опозицијата е силен поборник за Европската Унија и НАТО интеграциите на земјава. Од овој момент одбројуваме до денот кога нашиот народ ќе излезе за Европска Македонија. Само еден настан во поновата историја може да се спореди со предизвикот со кој се соочуваме. Тоа е настанот од пред 27 години. Тоа е денот кога сите гласавме за независна Република Македонија. Да, драги мои граѓани, постои една директна линија која што ги поврзува 8 септември 1991 година и 30 септември 2018 година. Сите кои се двоума дали да гласаат треба да го сторат тоа. И лидерот на ДУИ Али Ахмети со повик до граѓаните и опозицијата. Смета дека не треба да се калкулира за вакво прашање и дека се потребни храброст и политичка визија. Ја ти криш сој. Токму денес ние сме пред заокружување на нашите двудецениски напори за целосна интеграција на нашата земја таму каде што припаѓаме, како исполнување и реализација на напорите на многу генерации низ годините. На промоцијата на кампањата, актерката Сабина Ајрула пак рече дека мирот и стабилноста треба да бидат приоритет на граѓаните, а тоа вели дека интеграцијата на Македонија во НАТО и Европската Унија. Историјата не познава апсолутни победници. Како ќерка, сопруга и преце мајка, убедена сум дека идејата што треба да не движи напред е заедничката среќа. Под мотото «Заедно за Европска Македонија» и официјално на 10 септември ќе започне кампањата во која се вклучени политички партии, пратеници, стопански комори, здруженија и сите оние кои се за позитивен исход од референдумот. Единствен кој не се потпиша на овој документ е Билјалка Сами од движењето БЕСА, кој најави дека самостојно ќе се вклучи во кампањата. Опозицијската ВМРО-ДПМН се уште се нема изјаснато каков став ќе заземат во однос на референдумот, иако нивната пратеничка група се откажа од средствата предвидени за кампањата. Оттаму вела дека одлуката ќе ја соопштат по завршување на консултациите со граѓаните.